Чудовани, овој експресен пат со должина од 23 км ќе биде содржен од две коловозни ленти од по 3,5 метра и две помошни ленти од по 2,20 метра. Значи, вкупната широчина ќе биде некаде околу 12,5 метри. Но тој представува само еден дел од проектен автопат, кога во моментот кој ќе се јави потребата за проширување на овој дел да стане автопат, многу лесно ќе биде, бидејќи се проектира и се експроприира како за автопат. Овој проект е наследен, но не можеше да биде отпочнат затоа што беше завршена само 5% од експроприацијата, а согласно правилата на Светска банка не може да се стартува доколку експроприацијата не е решена. Во моментов е преку 95% завршена. Кога се работи за овој дел од државата, владата е силно посветена и веќе наредниот месец ќе излезе тендер за проектирање на експресен пат од Романовце до Ранковце, значи комплетно од автопатот што излегува од Кајкуманово до коридорот 8 да биде опфатен со овој експресен пат кој што ќе повтораме повторно дел од еден автопат. Исто така, пролета комплетно ќе биде реновиран преку ИПА 2 проектот, постоечкиот пат од Куманово до Крива Паланка и од Крива Паланка до граница со градење на трета лента. Значи, постојачкиот пат ќе го рехабилитираме, ќе го реновираме, затоа што и тој ќе се остане функција, нормално ќе се служи, а делот на кај што се работат експресните патишта, овој дел ќе се работи, едниот треба да заврши за 30 месеци, другиот за 36 месеци, но во меѓувреме ќе излезе тендерот за проектирање, како што реков, од Романовце до Ранковце, со тоа комплетно ќе биде заокружен овој дел од државата.